Денеска се одржува втората форумска сесија во рамки на буџетскиот форум, еве што ја окарактеризира оваа втора средба со граѓаните. Да, денеска беше втората буџетска сесија за буџетскиот форум 2024 година. Со таа сесија продолжува планирањето на буџетот на општина Делчево за 2024 година, каде се вклучени претставници од локалните институции, претставници од општината, претставници од граѓанскиот сектор, од местните и урбаните заедници и сите заинтересирани граѓани кои што беа поканети на јавниот повик од страна на Здружението Регионален центар и општина Делчево. А на оваа форумска сесија се дискутираше, значи, на темите социјална политика, се дискутираше на животна средина, граѓански организации, како и делот на образованието и културата. Воведни говори има претставници од општинската администрација, каде ги запознаа присутните со тоа што направила општината оваа година и што планира за следната 2024 година, како техничка документација и како проекти кои што веќе се добиени или аплицирани. И главната работа која што денеска се случи е граѓаните да даваат свои иницијативи во овие сектори и заедно со иницијативите во секторите за урбанизам, односно за градежни работи за 2024 кои се потребни на граѓаните, каде што влегуваа улици, водоводи, канализации. Значи, ќе бидат соберени на, така да кажеме, купче и на последната сесија која што ќе биде одржана на 6 декември во 11 часот, ќе можат заедно со општинската администрација, заедно со сите присутни од локалните институции, местните урбаните заедници, граѓанските организации, да дадат приоритет на овие предлог идеи, а општината да ги прифати и да ги вгради во буџетот за 2024 година.